Скопје под маски. Обично вест за првоаприлски маскенбал. Но денеска е ново правило. Сликата со граѓани со маски на лицето и ракавици. Нова поинаква реалност предизвикана од пандемија на коронавирусот. Долж партизанска, метеж. Граѓаните од денеска добиваат плюс неколку часа за да бидат надвор од своите домови. Па така пред маркетите, банкоматите, пред месарите. Луѓе чека ред со маски на лицето. Пред секоја банка и продавница има редар кој кажува по колку луѓе може да влезат внатре. Во помалите продавнички, напис дека примаат само по еден муштерија. Се чини како да сите го почитуваат правилото да носат маска. А вела дека не им пречи затоа што со маските се чувствуваат посигурно и позаштитено од короната. Од разни доктори слушаме, треба да се носи, не треба да се носи, ја мислам треба да се носи. За секој граѓанин во државава што е маска да носи, ракавици и ред други работи. Јас си носам и ракавици, и маски и све. И пазарењето на пазарчињата од денеска поинаква. Секаде каде што не може да се држи расстојание од 2 метра, потребно да се носи заштитна маска. Па така, за да влеземе во пазарче, мора да носиме заштитна маска. На зелениот пазар Бунјаковец, полни тезги. Повелете? Добар ден. Не, работиме. Работете, девојче, ако и покрај гужвата и пазарджиите и купувачите носеа маски и ракавици за заштита, затоа што не можат да држат дистанца од 2 метри. Најзадоволни од новите измени на полицискиот час пензионерите. Велат дека кога им беше дозволено да излегуваат само 2 часа, им беа малку за да ги завршат обврските и да испазаруваат. Тоа што го скратија, а го продолжија, јас зборам ништо за мене како пензионер, че тоа што 2 сати ми беа малце. Да пом да оземем пазар, да купам нешто и готово. А сега имам 4-5 сати, супер. Новите мерки го смени и редоследот на возење на ЈСП. ЈСП со изменет возен ред. Од денеска автобусите ќе возат од 5 до 9 и од 13 до 19 часот. Билетарниците на ЈСП, каде што граѓаните може да купат карта, ќе работат секој ден од 7:30 до 14 часот. Редари на автобуските постојки. Пуштаа патници во автобусите кои за време на пандемијата мора да возат со преполовен капацитет, а патниците внатре да седат преку едно седиште. Инаку од денеска полицискиот час ќе почнува во 19 часот и ќе трае до 5 наутро. Лицата над 67 години ќе може да се движат до 12 напладне, а децата до 18 ќе може да излегуваат 6 часа, од 13 до 19 часот. За време на викендите, забраната за движење ќе почнува од сабота во 15 часот и ќе трае до понеделник во 5 часот. Според новата законска уредба на владата, задолжително е носење на маска или марама во сите затворени јавни места, каде што има повеќе лица, како маркетите, продавниците, банки, пошти, здравствени установи, како и при користење на јавен превоз. На отворено маските ќе бидат задолжителни на пазарите и на места каде нема можност да се одржи физичка дистанца од 2 метра. Маски не мора да се носи во двор, на тераса во собствените домови, на велосипед, при спортување на отворено или во автомобил со луѓе од семејството. До крајот на месецот, тој што нема да носи маска ќе биде опоменат. Од мај следат и казни. Лицата кои нема да носат заштитна маска ќе бидат казнети 20 евра. Фирмите кои нема да обезбедат заштитна опрема за вработените ќе бидат казнети со 2000 евра. А одговорното лице на фирмата посебно ќе плати казна од 1000 евра.